Сметам дека е важно да се спомене дека еден од важните промени според мене кои што би требало да се случат во нашиот образовен систем, иако вака звучи како можеби неважно, меѓутоа сметам дека е присуството на танцовото образование во основните училишта. Факултетот за музичка уметност и катедрата за балетска педагогија, која што постои веќе 10 години како дел од овој факултет, значи директно нуди во образовниот систем едуцирани балетски педагози. Е сега што значи тоа? Нашиот систем треба да размисли за воведување на адекватно место, бидејќи во основните училишта, доколку би се вовел ваков предмет, а имаме иницијатива веќе од факултетот за музичка уметност, меѓутоа ете никогаш така не е веројатно нешто кое што е приоритет во моментот, е да се воведе овој предмет со што ќе се овозможи на децата нов пристап кон телото, кон невербалната комуникација, кон воопшто движењето како потенцијал да се изразиш, но исто така и како еден вид на терапија, да се опуштиш, да излезе од тебе, може би, оној негативен момент, стегите, нели, од постојаното седење или, да кажам, физичкото образование е важно, не велам дека не е. Меѓутоа, танцовото образование дава многу, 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 многу можности да се запознае само детето повеќе. Значи, како некој кој што цел живот е во танцовата пракса и нели денес како професор на факултетот, сметам дека танцот нуди здрав однос кон себе, при испитување на и запознавање на самиот себе, бидејќи сите имаме одредена динамика, различна динамика, со да кажам, постигнување и запознавање на себе самиот, низ тие, да кажам, невербални фактори кои што се секојдневно не пратат и се дел од нас самите, може многу да помогне во самодовирбата на детето, во представувањето на детето, на задачите воопшто, на оној орален момент, на самопрезентација, која што кај нас некако се уште, сметам, стагнира. Така да има разлика помеѓу физичкото образование и танцовото образование и сметам дека треба да биде дел од едукативниот систем кај нас.